Овој викенд нема да се игра третолигашки фудбал на истокот поради велигденските празници. Според утврдениот календар, овој викенд беше предвиден за слободен, а со тоа фудбалските возбудувања во Трета лига Исток продолжуваат следниот викенд со мечевите од 17-тото коло. На 19 април ќе се играат натпреварите од оваа рунда, во која во Берово ќе се игра мечот меѓу Малеш и Карбинци. Хоризонт Турново ќе биде домаќин на Брегалница од Делчево, во Дојран ќе се сретнат Дојранско езеро и Победа Валандово, а пак екипите на Ударник и Овче Поле се слободни. Во однос на табелата, на првото место Овче Поле од Свети Николе со 37 освоени бодови. Победа Валандово е втора со 29 бодови, со тоа што тимот од Валандово има дури три натпревари помалку, кои ако ги добие, ќе избие пред екипата од Свети Николе. На третото место е Хоризонт Турново со 28 бодови, Ударник е четврти со 26 бодови. Откажувањето на Рударот Пробештип и Светлост од Зрновци направи комплицирани работи, да во секое коло има по две слободни екипи и екипите да имаат помалку одиграни мечеви, па додека се комплетираат тие заостанати натпревари ќе има промени на табелата, а фокусот е меѓу Победа Валандово и Овче Поле, кој да биде шампион и да игра бараж за Втора лига.